Јас во претставата Лекција го играм ликот на слугинката Мари. Таа е претставник на она општество кое што, на онаа класа на луѓе кои што знаат за злосторството, но го толерираат. Чудна работа, многу во светот знаеме за сѐ што ни се случува, но некако го толерираме. Преку ликот на Мари Јонеско го објаснува апсурдот на секојдневието, каде што луѓето знаат за сите злосторства, но наместо да им се спротистават, тие ги оправдуваат или, како што рече Ефтим, остануваат равнодушни. Многу е тешка претставата, многу е тежок ликот. Кога знаеш дека пред твоите очи се случува злосторство, мижеш и траеш. Впрочем, и ние живееме во такво општество. Мижеме пред сѐ што ни се случи. Мижеме пред 2025-та.